Временска прогноза на телевизија Телма. Во текот на утрешниот ден на Балканскиот полуостров променлива временска состојба, поточно во северните и централните делови на Балканот, со нешто понестабилно време, но на југ со повеќе сонце. Сепак оваа нестабилност ќе има влијание и кај нас. Така што во текот на утрешниот ден кај нас сепак на повеќе места ќе имаме стабилно и сончево време со мала до умерена локална облачност, но во северозападните делови од земјава, особено во попладневните часови, ќе има услови за краткотрајна појава на нестабилност. Ќе биде топло и покрај тоа, Скопје максимум до 30 степени, како и во Велес, Куманово и Тетово 29, Гостивар утре со дневна температура до 28 степени, како и во Претор, Охрид 29, во Битола утре топло, прогнозирана максимална дневна до 30 степени, како и во Дебар, Крушево утре максимум до 25 степени. Во југоисточните делови од земјава и овде утре топло, максимумот очекуваме да се движи околу 30 степени, но ќе биде нешто посвежо наутро, минимална температура Берово 10 степени, максимум таму до 26, Крива Паланка дневна температура до 27 степени, Штип утре преку ден топло, максимум до 30 степени. За време на викендот, всушност во сабота, во поголем делот во предпладневните часови ќе имаме сончево време со умерена облачност, но во попладневните и во вечерните часови со услови за појава на краткотрајна нестабилност. Нема да има промена кај температурата, максимумот во сабота од 27 до 32 степена. А овие врнежи кои што ги гледаме во недела ќе бидат само услови, и тоа послаби услови во споредба со оние кои што ги очекуваме во сабота во втората половина од денот, максимумот за недела до 31 степен. Во понеделник претежно стабилно, сончево време со мала облачност, дневна температура во интервал од 23 до 30 степени. Пријатно.